What kind of hotel is this? Да, да, се извинувам, едно питање. Треба нафта да ставим во Голфот, ама плата не сме земале уште. Фала на питање. Ајде. Дој ваму, бе. Полно? Бе, да е полно, брат, ама што дојде порано, пошто оваа група тапа се англиски. Ај, превземи. Hi. Hi. Can I check in, please? Just one moment. Room 45. Room 45. What is this? Oh, сум ти га дал од Голфот, се извинувам. Не знам беше главата кај ми е. Sorry? You so much, I don't know where is my head. Thank you. Соба број 30, ве молам. Фала Богу, еден човек со нормален англиски. Yes? Кого лажеш, бе, Коста? Мене, Талат или себе? Ова е трик прашање. Инаку нема плата. Како бе нема плата? Нели пуни сме ко брод? Абе, парите не се проблем, ама немаме управител. Судот треба да назначи газда, газдата управител, па тогаш ќе дојде плата. Како и да е, ќе имате повеќе плати за зимање одеднаш. А до тогаш Голфот на резерва да га возим. Тале, сега кога помина гужвата, можеш да одиш на плажа да боцкаш малку. Да боцкам? Не ти се боцка? Мислим, да, и на хороскоп ми пишувало дека во љубовта ќе ми се отварале нови врати, ама уште не сум нашол нешто за боцкање, бе, газда. Јас ти најдов. Да? Еве, повели. Плажата да се исчисти ломе од ѓубре. Ама на рецепција кој ќе стои? Јас ќе стојам на рецепција. Ај. А! Кај си ти до сега, бе? Фата оргазма. Јас сум и твоја и таму. Јас сум, бе, Тале. Ја видим наочаре, бркове и капче и моментално ми се пресекуеле ногите. И што си викаш, од кај јас волку висок и згоден, а? Не, бе, газда, си викам, од кај ја толку влакнена груди? Брат, што ти е? Што си вака нервозен? Слушај, ова што го прави Миле е срамота. Ај тебе можам да ти кажам, ама Миле подобро да не разбере за ова. Без гајле, Миле е кај Бончо. Изгледа е дојден судијата Ѕвонко, оној што е надлежен за предметот преспав. Сакам да бидете услужливи со него, да не се завлечка целиов предмет и да ја завршиме работата што побрзо. Кој судија? Оној што беше градоначалник на Коинско, сега станал судија. Тој што дткаше на З. Абе, како оној што си га дупчал? Полека, бе, Тале, ќути. Кад ќе му кажем на газда, нема да ми веруе. Молам? Ништо, ништо, тоа ќе си зборим ја. А, соба? Да, со брачен кревет. А, може и покасно ќе пристигнува? Маж ми, не е твоја работа. Нема проблем, нема проблем. Ево, ево, изволте. Фала. Извинете, господине, едно питање може? Да. Колата на мајцава е Мазда или Сузуки? Е, Рено. Новото Рено, зое. А, така некако, да. А кај сте га купиле мајцава? Тука во Ресен, да. А, молим те да ми прашуваш дали има иста ваква, ама со Мазда. Брат ми е луд по Мазди, па да му купам една за роѓендан. Нема проблем, ќе ти се јавам, ќе ти кажам. Нема проблем, ја тука работим на рецепција, исто и портир работим, боцкам на плажа, сите работи, ама и пазим на луѓето, на гостите, да не им влегуваат луѓе што не се гости. Да, убаво, драго ми е, да. А, драго ми е. А, се извинувам, господине. Името, како ти беше? Божидар. Се извинувам, господин Божидар, ако сум ве малтретирал, ама рука сечев дека е Мазда. Не си легнеш ти, газда? Не ми се легнува сам во празен кревет. Е, газда, ја така секоја вечер. Па што не смениш малку, бе, Тале? Види колку женски се вртат. Ти барем не си женет. Па, пробувам, бе, газда, ма немам среќа. Кој пробуваш? Ти? Се срамиш. А, не, грешиш. Преска видов една на плажа, една згодна, една прекрасна, една нога, 2 метра, една груда. Мислиш га извајал некој? И ставило шеширче и се сонча. Па што не се пушти? Па му се пуштив, бе, газда. И? И му викам: „Девојко, многу си згодна.“ Превише директно. И? И она таке, кај што се сунчаше, га извади шеширот. Еден гроб, еден орор, газда, не можев да га погледне. Ми вика: „Ти благодарам, од пливање сум згодна.“ И? Ја му викам: „Па што не га наквасиш и главата малу дур пливаш?“ И? И што и? После дојде до мене, ми залепи еден шамар. Бега, бе. Што сум грешил сега? Како прво, зошто не ми кажа дека судијата е овде? А како второ, зошто ме прати кај него во соба наместо кај таа згодната? Не сум грешил дека лажим и тебе. Немој да ме лажеш. Ајде, заколни се во голфот. Да му умре, бре, газдата ако те лаже. Гледаш ли, бато мој, што ти е достоинство? Крената глава сабја не ја сече. Така е, брат. Не очекував дека оваа работа толку многу ќе ми се исплати. Жими БМВ-то. На здравје, бато мој. Абе, голф си е голф.